Кражевник, ви го честитаме изборот за градоначалник на Охрид на овие локални избори. Ви посакуваме успешен мандат, успех во работата и остварување на сите ваши цели во наредните 4 години. Фала. Честитаме. Здравје желам. Од денеска започнува вториот мандат мој заедно со мојата екипа и администрација, но и секако сите оние јавни претпријатија, основни училишта и средни училишта кои што се дел од локалната самоуправа. Направивме доста проекти кои што значат за Охрид и стратешки го менуваат. Така продолжуваме и во вториот мандат. Во вториот мандат имаме нови 10 капитални проекти кои што со завршување на четири од првите 10 кои што сум ги ветил во првиот четиригодишен мандат, вклучувајќи ги овие 10, станува збор за сериозна промена на сето она како ние го перцепираме Охрид, првично за охриѓани разговарам, а и сите оние кои што доаѓаат и уживаат во убавините на Охрид. Пред нас следува инвестиционен период кој што верувам дека ќе заврши успешно, односно за многу работи за кои што охриѓани разговарале, побарувале и било некако како насушна потреба во изминатите 30 и кусур години како граѓани, ќе се остварат, ќе се завршат и сметам дека Охрид не само што ќе изгледа поинаку, туку ќе има и многу подобри услови за живот на сите оние кои што се тука во самиот град, но и на туристите кои што го посетуваат. Благодарам.